Google најави серија нови функции за Gmail, кои ќе бидат достапни од летото 2025 година преку интеграцијата со вештачката интелигенција Gemini. Овие надградби се дел од пошироката стратегија на компанијата за трансформација на своите услуги преку напредна AI технологија. Една од најзначајните новини е функцијата за автоматско сумирање на долги е-пошта нишки, достапна и на мобилната апликација на Gmail. Корисниците ќе можат со едноставно притискање на копчето Summarize this email да добијат краток преглед на содржината, што е особено корисно за брзо прегледување на долги разговори. Дополнително, Gemini ќе понуди Contextual Smart Reply, интелигентни предлози за одговори кои се базираат на контекстот на целата комуникација, не само на последната порака. Ова ќе овозможи побрзо и поефикасно одговарање на е-пошта. Нова функција Add to Calendar ќе овозможи автоматско препознавање на информации за настани во е-поштата и нивно директно додавање во Google Календар. Оваа опција ќе биде достапна прво на веб верзијата на Gmail и ќе биде ексклузивна за корисниците со Google Workspace Business и Enterprise пакети, како и за претплатниците на Google One AI Premium. Шведска ја претвора научната фантастика во реалност преку иновативни патишта кои безжично ги полнат електричните возила додека се движат. Овие паметни патишта користат индуктивна технологија со вградени калеми под асфалтот, овозможувајќи континуирано полнење без потреба од запирање или кабли. Пилот проектот Smart Road Gotland, спроведен на островот Готланд, демонстрира успешна примена на оваа технологија. На 1,65 километри од јавен пат, електрични автобуси и камиони се полнат додека возат, достигнувајќи брзини до 80 километри на час со просечна моќност на полнење од 100 киловати. Овој проект покажува дека е можно значително намалување на големината на батериите и зголемување на енергетската ефикасност. Дополнително, шведската транспортна администрација планира изградба на првиот постојан електрифициран автопат во светот на делницата Е20, поврзувајќи ги логистичките центри меѓу Халсберг и Еребру. Овој проект, кој треба да биде завршен до 2025 година, е дел од пошироката стратегија за развој на 3000 километри електрични патишта до 2045 година. Овие напори ја позиционираат Шведска како лидер во одржливиот транспорт, со целосна електрификација на патиштата и намалување на зависноста од фосилни горива. Иднината на мобилноста во земјата е електрична и секогаш наполнета.